Зелник, биено млеко, ѓердани од зеленило и песна. Ѓурѓовден во Кочанско Оризари се дочекува со обичаи поврзани со пуштањето на овците на пасење и разделбата со јагнето цицалче. Се замолзува најубавата овца од стадото, раскажуваат жителите кои со години наназад ја негуваат оваа традиција. Традиција си така останало од старо време, ќе требало, неле, да се стави на овцата што се коле, на котлето, на бутимо. Се коле јагнето, се носи на сред село, заедно со другите традиционални јадења, бидејќи се одзема најмилото и се става ѓерданот, да не мисли таа во тагата за своето чедо, него да мисли во китките што ѝ стојат на вратот. Ѓурѓовденските адети се поврзани и со пастирски игри и верувања дека озеленетата природа носи здравје и убавина. Малите деца се залулувале на врба, бидејќи врбата брзо расте, се развива, да не ги боле грб кога работат, бидејќи во минатото деца се користени како работна сила, не како денеска, и се верувало дека на тој ден кога детето ќе се залула на врба, ќе биде пргаво, ќе биде здраво, ќе расте и ќе биде послушно во текот на целата година. Традицијата што фолклористите од ансамблот од Оризари ја претставија годинава, ја следеа гости од Австрија, Унгарија, Украина, Србија и Босна и Херцеговина.